Добро вечер ушеднаш. За сите оние што во овој момент сака да се вклучат, университетскиот професор Кирил Барбареев од Штип, Антони Пешев, бизнесмен, и Мирослав Цветковски, професор електроинженер од АСУЦ Боро Петрушевски. Каков е пазарот на труд, какви кадри подготуваме, зошто и дали странците ќе дојдат, размислувањето што ќе стане ако навистина Volkswagen се лоцира во Србија, со сомневања дека овде нема субвенции, дека прашање каков квалитетна работна сила може да најде германскиот гигант. За сите наши гледачи, од овој момент се отворени телефоните, мислам дека ќе ги добиете после овие кролови, пред да се вжештат или да бидете подготвени да ги прашате и да коментирате, уште една глобална констатација. Тројцата, Барбареев, Пешев и Цветковски. Што е тоа што треба да направиме да не бидеме затечени пред сознанието на двата противречни процеси? Луѓето се заминуваат, дома нема работна сила. Мислам дека владата мора да го постави прашање како приоритетно и потитно да седнат универзитетите, стопанството, соодветните министерства, не само Министерството за образование, туку повеќе министерства, и да изготват акционен план. Што е тоа што мораме во најбрз можен рок да се направи, а тоа значи дека мора да се реагира брзо за ослободување од плаќање за било која цена за студирање. Тоа значи подигање на платите на вработените и подигање на статусот на професијата наставник и професор. Тоа мора да се подигне на соодветно ниво и да се бара повисок квалитет во воспитно-образовниот систем и мерливи резултати од тоа на што се појавува во образованието и што е тоа што влегува во пазарот на труд. Јас потполно се сложувам со професорот, само би надобразал дека не може сите да завршат гимназија, значи мора да имаме зголемен број на ученици во стручните училишта, односно да се лимитира бројот на отварање нови паралелки во гимназиите и пак одливот на тие 9 одделенци во гимназии и пак слава економија. Значи зголемување на бројот на ученици во стручното образование за да имаме подобар кадар. Ќе ја замените на чудесна формула комората 3И, индустриализација, информација и така натаму, во сознанието дека утре за утре ќе останеме без работна сила. Па нема ќе се прилагодуваме сите, знаете како? Недостатокот на работна сила ќе ја зголемува платата. Не заради тоа што сакате вие декларативно, тоа ќе бидеме приморани, ама тоа ја руши конкурентноста на економијата. Тоа е битно да сватиме дека колку и да произведеме кадри и колку тие да треба да си одат, ние мораме да продолжиме да ги произведуваме. Нема за тоа компромис. Значи за таа работа треба да седнеме. Ама клучната работа е рековете. Ако ги нема, ќе треба да ги платите. Да, така. За да ги привлечете. Затоа што во една прилика бев во Хрватска и ми рекоа, прашуваат како што вие верите, си отишле сите, вика кај ногете матер имац, овој што е познат бизнесмена тамо кој направи како стартап, вели, ја имам двајца информатичари од Австрија доаѓаат. Ќе се доведеме во таа ситуација, или? Па не, добро, она што беше, да кажеме, има работи на кои можеме веднаш да седеме да разговараме. Ги сакаме или не ги сакаме младите вработени? Зашто го покачуваме нивото на давачки кај луѓето кои не мораме да ги тераме да се мрдат од Македонија? Зашто гледаме на секој динар што се заработува во нивните попладневни часови кога работат на интернет, да им го мериме секој евренце што ќе го заработат алтернативно и да им правиме проблем заради тоа што го заработите. Знаете како, неформалниот концепт на вовледувањето на нашите млади луѓе преку интернетот во светските економски струјања е нешто што само треба да го посакаме. Ако имавме една смешна ситуација дека дечките од Велес направиат чудо со социјалните мрежи, како сека, од една страна ни беше како сека малце посмешливо, од друга страна мене ми годеше. Ако биле они кадарни да се вклучат во тие глобални тренови, да ги разберат механизмите, тоа кажува на тоа дека они разбрале како светот функционира. Истото го кажувам сега. Ние сега се доведуваме ситуација да дечките што работат попладне надвор од своите работни задачи, парите више не ги примаат во Македонија. Зашто? Па им ги оданочивме. А може да ги примат било каде. Еднаго близко Косово, може да ги взимат. Да се вратим на основна теза. Ако нема, ќе треба да платите. Да. Да платите вие. Да. Направив една блиц анализа на податоците на 100 најголеми компании кои минатата година имаат профит. Тие 100 компании лани остварили 550 милиони евра профит.
остаток, како викаме, не од даночени, даночени. Сите вработуваат и тоа значи да. Меѓутоа, ако се остварува таков профит, дел од тој профит мора да го дадете во стимулација на платите и на создавањето на кадри. И вие самите да учествувате во тоа. Чому сгиве, фати уфорија во оваа социјална на владава? Не, не ме фати социјална затоа што... Донкиходовската битка, ја взимаме профитот, ја опресмеруваме, има логика. Само до момент додека влегува во рамките на капиталистичкото разбирање на социјалната еднаквост. Инаку, ако идеме по филозофијата на еднакви стомаци, и тоа го покушаваме да го регулираме со квази мерки кои се викаат зголемување на даноци на едните, намалување на другите, ќе дојдеме во ситуација да ништо не постигнеме и одливот на луѓе си тече. Тоа што највише сакаме да го задржиме, тоа ќе си оди. Во принцип, би сакал да сме во ситуација да можеме да прелеваме од многу на малку. Тие 500 милиона само декларативно говорат за тоа. Подсетите се, каде се тие 500 милиони, ќе видите дека во значен дел во експлоатацијата на материалните суровини, во некои базични производства. Ние немаме производство, камо среќа да се тоа 500 милиона направени во информатичката индустрија. Тогаш ќе знаевме сигурно дека се таа нова вредност и дека за таа работа треба да ги платиме дечките. И сигурно ќе беа платени. Ако се во информатиката, верувајте ми, 500 милиона заработени ќе беа префрлени значено кај луѓето што го работат тоа. Тоа е нашата традиција веќе долго време. Поштовани гледачи, еве од овој момент моите и вашите соговорници ви стојат на располагање. Знаете, добро вечер за првиот гледач. Ало, добро вечер. Повелете. Се слушаме? Да, повелете, вклучени сте. Вака, поздрав до емисијата. Многу убава тема. И не знам од каде да почнам. Јас сум техничко лице, имам работено 14 години како техничко лице со електроника, електроничар, електротехничар. Се откажав од труката, предов во трговија, многу проста причина, затоа што бев без слабо платени. На сето тоа, сите мајстори, сите занаети се подценети во држава. Од страна на нормално администрацијата, чиновниците, гимназијалците и така натаму. Во самото средно образование, уште кога заврши пред скоро 40 години, немаше пракса за жал. Ако спадне момент, дали имаме кадар или немаме кадар, кадар имаме, не е проблем да се произведува било кој тип на возило. Дали ние ќе бидеме тие кои што ќе стварame, како да кажам сега, институт или типично производство. Лично ја можам за 3 дена да обучам човек, само от таки скочи смешно може на телевизија, да биде сервисер на компјутер. Тоа не е никаков проблем. За да го произведеш или да го склопиш, а во главном тоа се све производствени линии кои што склапаат, може да се подсетиме на филмот од Чарли Чаплин, кога мафта и ке му лепне паметот со рачпастиот ключ, претежно луѓето во индустријата се такви. Дали знаеме ние да ги привлечеме на друг начин? За да дојдат и да се произведува, не е проблем. Ние сигурно нема да произведуваме мотор. Меѓутоа да склопуваме, било кој тип на возило, ке можеме. Да правиме Space Shuttle, нема шанси и некои други работи. Така да, многу сакам убаво да се разгледа, многу убаво да разгледаат тите, малце, не ве слушам најдобро, се извинувам, да се разгледа што сакаат, што сакаме и каква иднина сакаме да градиме. Ако го погледнеме ние, еве сега време на матуранти, таблоата само се полни со гимназии, а економски факултет, правен факултет, машински инженер, електроинженер, технички училишта, нема. За жал со години и години тоа го нема. Не постои во држава. Сите со потенување гледат кон све што знае да ствара доход. А сите ние кои што сакаат на готово да живеат, тие, фала Богу, се многу и премногу. И понатаму целото образование тече кон тоа. Освен информатичарите, како најдефицитарен занает моментално у светот, би поставил прашање и сами, дали знаат кој е у ствари вечно најдефицитарниот занает во светот. Мислам дека ќе сгрешат многу луѓе,
Тешко е да учиш доктор, тешко е архитект, тешко е и електрофакултет, съм пробал. Меѓутоа, најдефицитарниот занает е предприемач. Човекот што работи и мисли за како да донесе било што. Тие луѓе се па најмалце ценети во оваа држава. Така да, уште многу ви можел да зборувам, малце ке... Добро ви благодарам многу. Ајде следниот гледач, па потоа ќе дајме коментар во студио. Добро вечер. Ало? Да, повелете. Ало? Да, повелете, ве слушам. Ало, завршите? Завршиме, повелете, вклучени сте. Добро вечер. Добро вечер. Само да намерам телевизорот. Добро вечер. Добро вечер. На телефонија професор Слободан. Прво... Ало? Да, да, ве слушам. Ајде, професоре. Добро. Добро вечер. Прво, честитки за Чомовски, што после сите овие политички емисии што ги дава, за ова имате десетка голема. Исто за изборот имате од мене висока оценка, поготово што меѓу тројцата што се овде представници е Барбареев, кој што лично го знам, еден од еминентните и перспективни, може би, у првите топ 10 луѓе по интелигенција и корисни работи. Добро, ајде, после комплиментиве да чуеме коментар. Би сакал да предложам нешто. Повелете. Видите, збориме ние за светот, зашто има напредок и така натаму. Основното е што е потребно да се направи, тргнувајќи од средното образование, односно од осмолетка. Професионална ориентација. Децата од осмолетка кои ќе завршат, нема кој што сака тато или бате или мама да го запиши, мора да имаме посебни системи за професионална ориентација. Правилно определување на децата за тоа што е способен, истовремено. Со тоа се решават многу работи. Прво, што самото дете утре, други ден нема да се мачи, ќе ја одбере правата професија, фајде за него, фајде за државата. Понатаму, изборот треба на факултетите да се прави на истиот начин, со приемни испити, а веќе од предходната селекција, од прва рака, имаме веќе и помош преку тоа да правите деца, односно ученици, завршат, да може да се запишат на правото место. Понатаму, трето, би сакал да го кажам и следното. Видите, во високото образование има многу голем непотизам и заради тоа потребно е за тие асистентки места. Најдобрите студенти што се не само еден, нека бидат тројца или четири, па нека се такмичат они на лице место овдека на самиот факултет. Но, затоа предлагам исто неодредени професори да ги бират тие млади деца што треба да останат на факултета, а со тоа и да се реши судбината на факултетот и кадарот. Од пензионираните професори двајца да има, а од факултетот со отетни се разбира уште двајца. На тој начин ќе имаме прав избор. Исто би сакал да предложам во однос на средните школи што се, бидејќи имаме недостаток на кадар во државата, а према тоа и слаби инвестиции од надвор. Сите овие денешни што се, така наречени мајстори, сервисери, почнувајќи од електричари, машинци и така натаму за тие која да е струка, строго да се создаде критериум и соодветни дозволи на квалификуван кадар. Со тоа, ќе имаме привлекување на кадрите за да завршат средни училишта, а понатаму тие што не се толку способни да можат на факултет да одат, односно како стака. Добро, ви благодарам многу. Дали имате уште многу ви пожелавам такви емисии за една провокација, дали имате некоја провокација за моите гости? Освен вашите констатации се разбира. Добро, ви благодарам многу да не ве вклучувам со некоја дилема. Поштовани гледачи, нашиот уредник Јаденка Костова не информира и мене, и меѓу другите моите колеги, дека во моментот се спроведува голема акција на полициски сили во Скопје и околината. Дел од медиумите во портали се разбира. Исто така ја потврдуваат информација дека се работи за спречување на трговија со дрога. Операцијата се одвива во Скопје, на неколку места во приградските населби, Арачиново и Синджелич,
негде почнав и газих баба во реализација на секторот за организиран криминал. Според договорот што го следам на нашиот систем на интерно договарање, не е исклучено нашата екипа да се вклучи со побрзување и веројатно ќе имате информации во рамките на вестите што започнуваат некаде околу 23 часот. Еве тоа е информацијата. Дали има уште некој? Добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер. Поверете. Не слушам. Да се вклучам во емисијата. Да, во емисијата сте, поверете. А гледам Чомовски зборува. Не, не, зборувам јас со вас. Директно, ајде, повелете. Сакам да речам дека се работи за обучени кадри, барат за фирмите што влегуваат во Македонија. Добро. И? За мене ли се работи? Повелете, кажете за кадрите. Видите, се работи, ве поздравувам прво сите. Во емисијата и сакам да кажам дека фирмиве кои што влегуваат во Македонија бараат обучени кадри. И да има обучени кадри, во Македонија нема да останат и нема да работат во овие фирми, затоа што овие фирми влегуваат за да му платат 200-250 евра. А тој заврши факултет, еве ја конкретно имам син, кој што беше инженер, заврши, дојде му, дава 12.000 до 15.000 и мораше да замени во Англија. И еве, да речеме, Дрекслер Мајер, Кромберт и Шубер, Гентер, сите тие влегуваат за да платат ефтина работна сила. Колку и да е обучен, ќе го платат 30.000 евра. Ама тука има една... Околу 500 евра. Добро. И не е тој будала за 500 евра да остане овде, нормално е кај ќе замени во страната. Значи, колку и да барат обучени кадри, тие обучени кадри нема да станат оде, за да работат во овие фирми од странство, кои шо барат јас и на работна сила. То ми е мало. Добро, еве, Пешев има мала реплика. Да, се слагам со тоа дека ние и стално сигнализираме дека не нужно значи доаѓањето на странците дека ќе подобри финансиската позиција на вработените во компаниите. Оно што е битно дека треба да кажеме дека на Македонија и треба автохтона индустријска структура која функционира нормално надвор од индустријските зони, без разлика што се тие моторот. Значи ова ние говориме следно дека не може да се прават неприродни дисторзии на пазарот на работна сила со тоа што ќе се стимулира странска инвестиција која вработува програмери од Македонија. Тоа е невозможно, тоа е фактички директно пукање во слободата на пазарот на работна сила. Затоа што фактички колку и да се говори дека тоа ќе запослат нови луѓе, тоа не е така. Они фактички ги одземаат на регуларните компании што работат во Македонија. Ама вие заборавате дека Груевски заговараше од ТИС да формираме таква зона за информатички технологии. Видите, она што е битно да се каже дека можеме да формираме индустријски зони во кои ќе се плаќа оно како што се плаќа сега, на места каде што имаме да вработиме луѓе кои немаат алтернатива. Во информатиката тоа беше апсолутно непотребно. И во овој момент тврдам дека во Македонија на информатиката и треба само fair play на пазарот и коректна даношна политика. И ништо повеќе. Ние не бараме у таа приказка сега нешто посебно се случува. За да не се случат овие деформации. А не верувам дека било кој инженер ќе биде платен 18.000 денара во Македонија. Тоа веќе мислам како елемент и не постои. Не знам од каде е тоа. Што значи обучени кадри? Цветковски? Обучени кадри во АСУ значи завршува средно образование, бујрум, лакер, оди, работи. Дали е тоа обученост или е тоа оспособување? Тоа е оспособување, да. Според мене. Стручното образование е оспособување на кадри за пазарот на трудот. Додека обучен кадар, според мене, е високо образование. Барбарија? Знаете, уште од средниот век, кога се основали универзитетите, концептот на создавање на тоа што е обучен кадар е истиот концепт како што е во занаетот. Тоа се вика лиценти и доценти, како што калфата
и чиракот учат од мајсторот, истото треба да види во обрт. По ништо не треба да се разликува. Само може да се разликува контекстот и нивото кое што ќе го добива од некои други области. Клучната тема на која што ние треба да разговараме е оваа тема, обученоста и да создадеме општество во кое што еден млад човек ќе се праша дали може да замине и ако замине кои ќе му бидат таму опциите, бидејќи во сите овие елементи ние имаме една предност, а тоа е дека ние во следните 30 или 50 години не може да ги стигнеме тие земји, ни Британија, ни Германија, ни Франција, може би ни повеќе. Но имаме еден елемент кој што е добар. А тоа значи дека ако создадете пристојно општество, да прашате што значи еден автомеханичар, дали може пристојно да живее во Македонија, дали може еден професор во средно образование пристојно да живее во Македонија, тој секогаш ако му постои таа опција ќе се врати во Македонија. Јас ви гарантирам дека ќе се врати, бидејќи постои нешто кое што се вика татковине, кое што каде и да отидете, на вас тоа прашање секогаш ви стои отворено. Тоа е дефинитивно нешто кое што може да биде предност и кое што еден дел од луѓето може би нема да се вратат. Но еден поголем дел од луѓето, сигурно ако се создадат амбиенти, атмосфери овде, ако се тргне тоа дека ние сме во долг временски период општество на неправда. Вие знаете, а секој ден со млади луѓе разговарам. Тие најголемата трагедија е што денес кога заминуваат како да не напуштаат своја земја, толку се демотивирани и разочарани. Тоа е еден таков момент чуден кој што дури во моментот мислете дека ако решил да носи таква одлука, ако му е подобро, подобро и да замине. Има животно искуство. Едно семејство бара негователка за деца. Не може да најде на пазарот на труд. Не може. Повеќе ќе седат на 6000 социјална помош и таа е таа деградација на филозофијата, одо што да заработат 17-18 000. Да, тој може да седи ако му се решени сите други прашања, но ви имате млади луѓе на кои што не му е решено стамбено прашање, нема возило, професоре, 40 години нема решено ни едно прашање во животот. Каде тој ќе гледа перспективата со 30 или 27 000 денари плата? Со нерешено прашање, со неформирана фамилија. Тоа се прашањата кои што треба да ги поставиме ние во општеството. Се живее ли со тие средства во државата пристојно? Со нерешено ни едно прашање. Можеби тој човек има нешто од баба, од дедо, од татко, од мајка и може со тоа да помине. Но клучното прашање е дали еден млад човек може да живее со средства на кои што не обезбедил ништо во живот. Ме прашате што е обучен? Обучен, да. Па ја мислам дека тоа е малце депласирано прашање во светов каде што идеме. А заради тоа што обученоста некако, знаете како викаат, добро дојдовте во светот на известноста во кој ќе учите до крајот на животот. Тоа е она што ги очекува за жал сите овие млади генерации што доаѓаат. Тоа ќе биде нивната реалност. Тоа они ќе значи ќе имаат сигурен ќе немаат ситуација најверојатно ако се отворат према светот, ќе имаат ситуација во која работното место нема да биде гарантирано за подолг период од 3 години, што е просекот во Европа и во светот. 3 до 4 години е контрактот просечен на едно работно место и ќе мораат на секој 5 до 10 години да вршат да се извршат до едукација. Што е тоа што го споменавме во информатиката, што ја прави посебна? Да кажеме, за разлика од како во ниједна друга бранша, луѓето што ќе ја завршат и што ќе влезат во реално во светот на кодирањето и на функционирањето, они морат на секој, ајде не кажам, 6 месеци, али сигурно година-две, да го менуваат принципот на кој програмираат. И тоа значи додатен стрес, менување на условите во кои работат, промена на јазикот. Тоа е како да знаете еден јазик, знаете сличено таа група на јазици, меѓутоа треба да го научите да пишувате на тој јазик. И во таква филозофија стресот кој го трпат младите луѓе и те како изискува да бидат добро коректно платени за да можат дома бар да ги немаат базичните економски проблеми. А такви млади луѓе сакаме. Ние не сакаме да живееме со индустрија која ќе заработува по 200 евра во индустријските зони. Јас се слагам со гледачот дека тоа не треба да го прифатиме како нашата иднина. Ниту една држава која имала влез во автомобилската производство на автомотив, како зика, производство на автомобилски делови, не влегла за трајно да остане. Унгарија беше, после дадоа еден динар да се качат на рингишпилот, после подадоа два динара да излезат од рингишпилот. Сите овие компании што се сега тука атрактивни за нас, едно време беа атрактивни за Унгарија. Значи, сакам да кажам... Да, ама таа рецептура на Унгарија е сега карактеристична како модел на економски развој.
благодарејќи на таа инфузија и на остручеността на работна сила, денеска Унгарија има 13% невработеност. Да, ама затоа треба да имате отворена стратегија за развој на едукацијата. Значи, вие мора веднаш, знаејќи што ве очекува, мора да го менувате едукацијата на луѓето, да ги прилагодувате према новото настаната состојба. Зашто да ние да немаме за мали пари, да немаме перманентна едукација бесплатна за луѓето што сакаат да се променат професијата и да се гледате, Чомовски, дали знаете една од најголемите придобивки во времето на Саркози, зашто му се смета на една од најпозитивните работи во неговото владење? Законот за слобода се вика или закон за одговорност во високото образование. Каде што врз основа на препораките кои што после неколку дебати се констатирало дека клучната тема мора да ја има знаењето, истражувањето и иновациите. Мора да се даде на тој триаголник клучен приоритет. Врз основа на тоа се направени сите реформи во Европска Усија. Тоа се препораките на Европа. Вие без високото образование, без стручното образование, без истражувањето, без бизнис секторот, не можете да тргнете и да работите ништо. Бидејќи тоа е темата која што е поврзана со овие теми за кои што ние сега разговараме. Добро. Поштовани гледачи, уште еднаш подсетувам, Барбареев, Пешев и Цетковски се ваши и мои соговорници. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. На телефонот Скопје. Кој лета? Работници нема. Нема работници, нема ни да има, чомо најверојатно. Се извинувам и поздрав до гостите. Емисијата е прекрасна. Нема да има работници затоа што нема плата првенствено. Значи кога ќе се научат газдиве ние што ги кажуваме народно или директорите дека треба да дадат пристојна плата во Македонија, ќе има работници, а се додека не им се одврзува кесето, нема да има работници, верувајте. Работам во Скопје исто со автомобилска индустрија во еден сервис. Нашиот директор тоа прво кажува, ако вие не сте задоволни, ако не ви дадам добра плата, од вас ништо. И за тоа таму сме, еве ја лично сум 28 години во истата фирма, и работам и не ни размислувам за напуштање или надвор од државата. Али верувајте како нашава фирма може на прсти да се избројат, мислам фирмава кај што работам јас, на прсти може да се избројат каде што се добива плата. Значи не 300 евра, 400 евра. Плата за достоен живот, за пристоен живот и да се живее нормално во нашава држава. Добро, да, добро што се јавите за да му кажам на Пешев дали слуша. Слушам. Слушате, добро. Слушам. Добро. Се слагам со... Значи, има пуно фирми во Македонија кои се вак. Ке се изненадите колку има фирми во Македонија кои работат нормално и кои вработените не им е патување. Има практичен проблем само во браншите кои Европа нагло ги отвори, го растури нашиот пазар, а тоа е браншите каде што дадоа ненормно високи плати. Ке ви кажам кои се тие сегменти. Дури во секторот каде што он, како што работи во индустријата за сервис. Да. Така. Сертификацијата е клучниот проблем. Знаете што, светот денеска не дозволува да работник со завршено било какво образование да пристапи на доредена машина или на систем без да биде сертифициран за таа работа. А сертификацијата е процес низ кој поминува вработениот, нормално тоа е негова заложба, меѓутоа е платен од работодавците. А сертификацијата, сертификатот го носи името на вработениот. Утре тој сертификат го продава на пазарот на работна сила било каде во светот. Сертифицираните работници ја променија филозофијата дека постојат граници. За сертифицираните работници не постојат граници. Тие се на листата на светски експерти или стручни лица, за кои, ако сакате таков експерт, ќе си го отворите регистарот и ќе си најдете некој и ќе ги поканите да дојат на работа. И тогаш платата расте. И токму за тоа треба посетиме многу внимание на сертифицирањето. Ја знам 20 университетски професори кои тоа го работат прилично студиозно, сертификација во некои области. Дали има уште некој гледач? Инаку, да, повелете. Гледачот со екстра плата во Македонија. Значи, вака, ние како македонци сме многу самоуки, како да ви кажам. Изминативе 20 години ние сме имале многу техника, технологија. Од каде да учиме, од каде да научиме, ете, за автомобилска индустрија, што, како се работи, што се работи. А многу сме паметни, малце образование ни треба,
за да бидеме екстра работници, но не испуштија, верувајте, не испуштија од раце. Значи, како да ви кажам, само уки сме. Нема од каде да видиме, немавме порано компјутер да видам ја како некој дел се менува на возило, но знаевме, менувавме и успешно работиме и ден денеска така. Замислете кога би биле екстра образовани и со техника и со ова и со он. Добро. Друга работа. Volkswagen, ако размислувал стварно да дојде во Македонија, тоа е втор пат. Не знам дали се сеќавате 90-те години. Беше во Босна. Не, дојде кај нас Чомо. Дети се Чомо, кај нас дојде, срце ме боли, верувај. Да. Кога идам у Полска, имам идено еднаш два пати, кога ќе ги видам наредени фабрики на Volkswagen, на Toyota, на Peugeot и на не знам кои други, и ми текнува ние во 90-те, ми дојде германецот тука. Замислете Volkswagen да беше, Audi у ствари беше. Audi, да. А сега моментално е концерн од Шкода, од Volkswagen, од Audi, од Seat, гарант уште 2-3 фабрики ќе отвореа тука. Кај ќе ни беше крајот? Добро, благодарам многу. Иако Volkswagen на времето и во Босна беше инсталиран со голем капацитет во Сараево. Има едно прашање околу платите кое ми одзвонува. Денове прочитав дека во обидот Бугарија и Романија, како нови членки и од каде што почнува екзодисот на квалификувана и добра работна сила, седнали и размислили и рекле, но ово може да се спротивиме со радикално зголемување на платите за одредени професии. Лекарските професии за 5 години се 50% зголемени платите. Информатичарите во Бугарија за 100%. Него знам епицентарот на проблемот дали се изместило од Романија во Британија и дали доаѓаат, но е факт дека во Бугарија има една тенденција на дислокација на информатичките, алокација на информатичките технологии во Бугарија. Бизнисот е таму, ќе оди таму, каде што имате квалификувана работна сила и каде ги имате добар сооднос, квалитет за средства. Значи, не е апсолутната вредност на платата битна, него ви гледате за ова кога да се произведе, каде ми е наједноставно да го произведам. И на крај крајшта, не е секогаш дека најефтино ќе го платите, па ќе го произведете. Не можете да ви да побарате за 200-300 евра квалитет кој ќе може да го продадете во Европа. Тоа е апсолутно невозможно, освен во делот на автомобилската индустрија, каде што тоа масовно производство, каде што тоа го работат луѓе кои немаат некои посебни захтеви за едукација. Оно што вашиот гледач го говори е вистина. Нашиот значаен дел од нашата работна сила е растена на домашно школување на самиот проблем. И тоа не е далеко од современите разбирања на тоа што е едукација. Која денеска, например, го спомнав два пати сега Елон Маск, сакам да кажам дека он последново време многу драматично се супроставува на светскиот систем на едукација. Он вика вака, зошто ги терате децата да ја полнат главата со непотребни знаења, а не ги ставате во ситуација да ги решаваат проблемите и да не им објаснувате како се употребува штрафцигер, него да им кажете дека тоа треба се заштрафи. Знаењето за употребата на штрафцигерот ќе се дое самото по себе. Значи, ние треба да ги вежбаме на сосема поинаков начин нашите деца. Она што прашате, кој е едуциран кадар? По мене. Во новите индустрии, едуциран кадар е оној што знае да учи и да се модификува. Значи, ние не се ни надевам дека универзитетите или средните школи ќе произведат кадар кој е 100% соодветен. Така, тоа е утопија. Тоа е утопија. Тоа нема шанса да се произведе. Они мора да створат кадар кој е флексибилен, така, и кој сака да продолжи да се усовршува. И тогаш индустријата ќе го превземе и ќе го донесе до ситуацијата да е употреблив. Таа филозофија треба да имаме у координација и да стварамо деца кои се спремни да продолжат да се доедуцираат и да го буткаат тој процес понатаму. Серија на помалку или повеќе лични прашања или ваши согледувања. Прво, Барберев, живеете во источниот дел, каде што, например, значен дел од индустријски капацитети се реобновени, значен дел се во некаква експанзија, од Бучин до Штип и така натаму. Се задржува ли работната сила? Стигнали до 500 евра, како што викаме, ние просечна плата. Зошто се иселуваат? Ја да ви кажам право, упорно зборувам неколку емисии дека замина во Делчево, мене морници ми отидоа кога видов како изгледа Делчево денеска. И дека тамо, условно кажам, тешко дека некој од Скопје би можел да оди да живее во
Што е тоа што ние не знаеме да направиме или не умееме со оваа алокација? После и Цветко го прашам, што баш го натера да дојде во Скопје? Знаете, постојат два вида на миграција. Едното е се од Македонија кон Скопје и другото е се од Македонија надвор од Македонија. Значи, тие се двете тенденции. Денес тешко, убаво го спомнавте, Делчево, Македонска Каменица, Берово, Штип. И сега го поставете прашањето, што еден млад човек, која е неговата перспектива и визија во тој град? Или во Берово, или Македонска Каменица? Тука е прашањето кое што еден, нити универзитетот, ниту градоначалникот на Делчево или на Штип може да го даде одговорот на тоа прашање. Прашањето е всушност зошто младите се демотивирани и разочарани. И тука мора да се ги постават партиите, односно политиката на самите себе тие прашања, зошто во овие 20 години се случува тоа што се случува со младите. Тие почувствуваат дека овде е џабе што и да правиш освен да не си го најдеш патот да сам да си го решиш проблемот. Бидејќи тие се под притисокот да 3-4 политики кои што во моментот играат во овие 20 години. Тука нема препознавање на добрите, тука нема мотивација на најдобрите, тука нема создавање на простор ако си добар да те повлече, да те препознат и да дадеш пример во средината и да речат ово е тој кој што ќе влечи напред. Така да постојат многу прашања и мислам дека едно од клучните прашања е дека мора да се промени матрицата на македонската политика. Македонската политика во овие 20 години е кошницар на младите. Тоа е најголемиот парадокс во ова општество заради тоа што ако направите една анализа во овие 29 години, клучните политичари се млади луѓе. Во најмладите политичари заминаа младите од Македонија. Тоа е еден чуден елемент и прашање на кое што не знам јас да одговорам, и тоа чувствувам дека она кое што е создадено во нашето општество е проблемот на партизираноста, на нестручноста, на импровизацијата, на волунтаризмот, и тоа е тоа кое што мора да се промени. Цветковски, бевте во внатрешноста, како ние викаме, или уште по-ригидно ќе кажам во провинцијата, и дојавте во Скопје. Прво, зошто? А второ, дали сте под овој бран и притисок па и од Скопје да се иселите? Како прво, да, прашање е на екзистенција, нормално како што кажа професорот. Дали ќе се помириш да работиш во рудник, да останеш во своето родно место или во провинцијата, или ќе смогнеш сили, ќе бидеш храбар и ќе си го бараш патот некаде или во Скопје или надвор од Македонија. Јас се одлучив за првиот чекор во Скопје и застанав тука. Дали во иднина би се гледал надвор од Македонија, не знам, дискутабилно. Дискутабилно. Може би да, може би не. Платата е доволна за живеачка во Скопје? Доволна за живеачка, да речеме, доволна за преживување во Скопје, да. За живеачка, значи, еден професор или еден друг вработен да мора месечно да прави планови, дали овој месец ќе издржи до крај, да, дали ќе оди во минус, дали нема, дали ќе си дозволи на крај на одморот да замине некаде во Македонија или ќе гледа надвор од државата да излезе на одмор, значи тоа е пак прашањето што се поставува, екзистенцијата. Добро. Ќе замолам деск со оглед на тоа дека преку пораките добива информации дека ќе се распоредат наши репортерски екипи. Дали да превршувам или да им давам време да се подготват за најновите информации поврзани со веста дека е во тек голема полициска рација или операција на МВР во обид да се спречи голем синџир на дрога во Македонија, на неколку скопски локации. Се разбира, се надам дека ќе добиеме информации, но еве шанса да се купи уште малку време за организациони и програмски подготовки. Привршувам со дебатата со Барбареев, Пешев и Цветковски на тема можеме ли да останеме без квалитетна работна сила, како да го приспособиме образованието на новите предизвици на пазарот на труд и на очигледното отварање кон Европа. Дали има уште некој гледач? Ало? Да, добро вечер. Да. Поздрав до вашите гости и до вас, господине.
bi sakal na prvo to robotnici nema. Kako da ima robotnici? Za koje HTZ odvadna robota, koji šlemovi ginosa, kakvi plati ima to? Eve, će navedam na neku emisiju se dala na televizijskite stanici, na vistina, gledačite, građanice na Makedonija se revoltirani od tije emisije. Zašto visoko obrazovani kadri državata je napuštale? Kako neće je napuštati? Evo će kažem samo jedan primjer. Ja imam 20 vnuci na studija Bea Vostranco, su mnogo skromno pomaganje od državata, po 50 evra prima mesečno. Tamo završija fakulteti, magistrira, 20 braća Bea. Jedni od brat se vrati, koga završi, čekaše 3 godine rabota negovi. I si otide v Anglija, v London. Pomali od brate ekonomista, završi gospodarstvo, magistrira. I to čeka rabota, eve već je poveće od godina i pol. Teško neka će je dobije. Eve, ja svično mu vikam. Vnučko, begajte brati ti. Vova naša država, teško će dobiješ rabota. Dobro, i blagodarim se ta razlika što može bi bilo dobro. Otvoreno mu kažlom, otvoreno mu kažlom. Do neka vo vlasta, što ne voda, što se na vlast od jagnina poteli koži upotrebuvati, kupovati, a ljudje to nema mjesto da go preživeati. Ja sam visoko obrazovan čovjek. Работите горе долу, ги се познати, ги пратам. Имам скромна пензија, горе долу живеам некако. Преживувам. Не сакам да се жалам. Ги жалам оние што се околу мене, што нема колта лет да си купат. Видете ми, здраве ми, од Бука Свирчевика старите не бидува, а не знам дали и од нас нешто од ова државичка ќе направиме да ја биде народот е на порка суа леп да има. Добро. И благодарам пријатно. И благодарам и вам, иако ја мислам дека како дедо на внуците сте можеле да им сугерирате да размислат како да фатат некаков собствен бизнес, да речем условно, или да произлезат со иновација на своите капацитети врз основа на тоа што го гледале, учеле во странство и така натаму. И завршувам со исто така во сферата на интимноста, рече Пешев, толкава фирма, двете деца надвор. Тажал. И мислам дека старите викаме што ќе ми е живот сега кога деца да си отидо. Па близу до е, близко е до Дачонски. Во принцип мислам дека секогаш си го поставувам тоа прашање, каде сгрешивме работата? Мислам, сакајќи да створиме деца спремни за светот, светот тоа го акцептира. Они викаат, да, спремаш деца за светот, дај ги. Тоа, уствари, не треба да не секира. Ако ние створевме филозофија во која они имаат слобода да одлучат дали ќе се вратат. Така. Ние не стварваме услови да они имаат идеја да се вратат. Тоа е проблемот. Јас кога ги спремам за светот, сакав да им кажам шанса, да им дам шанса да бираат каде ќе бидат. Верувајте ми, моите деца на пример не би требало да се секираат за тоа како ќе има, каков старт ќе имаат во својот живот. Меѓутоа они се определија повеќе за тоа дека сакаат да имаат свој пат во животот, а она што ме плаши дека јас не можам алтернатива на тој пат да им понудам од македонска страна. И тука не се работи за пари. Тука се работи за филозофијата на шанса да се биде свој и да се ствара нешто важно. Ние сме држава која енормно слабо ги респектира младите луѓе и не им дава никаква шанса. Не знам од каде доаѓа таа приказка. Верувајте ми, во нашиот сектор тоа не е, меѓутоа во сите други сектори гледам дека на младите луѓе не им се дава некаква посебна шанса. И тоа што е најважно, не се ослонуваме на нив заради тоа што уствари не им даваме шанса, а мислам дека и образованието во делот на стварањето на тие некои нови софт вештини, меки вештини, тоа значи комуникација, работа во групи, начин на прилагодување, креативност.
Тука нашиот образовен систем не ги познава овие вештини, затоа што уствари е класичен, тврд од пред, не знам, 50 години, не мрднат од главната филозофска линија и ние не развиваме кај децата филозофија дека се дека треба они да размислуваат за своја собствена идеја. Го ве слушнав што му кажавте на гледачот, дека зашто не ги упатрите на тоа да направат своја вештина. Е, знаете колку 30 години сум работодавец. Не дој во сите овие 30 години со чесен исклучок на два случаја. Не видов млад човек кој ќе тропне на врата и ќе рече, знаеш што, немаме многу добра идеја. А верувајте ми, нема да му украдам. Немало, сакав да чујам новата идеја, да не доаѓа од мене, или да не доаѓа од светов, или да ја крадеме од некаде. Автохтона идеја македонска. А зашто? Не им даваме шанса да се развиваат во тој правец. Школите не им даваат филозофија дека тоа треба да направат. Него сине заврши школа, па ќе видиме што. Не е тоа филозофија. Тоа активна филозофија на едукација на луѓето, не. Ја утнавме матрицата на вредности која треба да им ја аплицираме на децата. И верувајте ми, се надевам дека барем едно од децата ќе дојде. Се надевам дека двете деца ќе дојдат тука. И верувајте ми, ќе бидам најсреќен татко ако тоа се случи. Она што е грешка е што би сакал тоа секое семејство во Македонија да може да го каже за своите деца. Она што е проблем е проблем дека они не може да им гарантираат ни базично преживување во државата, а за тоа нити помагам јас. Но мислам дека едно истражување кое и во Македонија беше објавено, не се работи сега само за субстанцијалните стандардни услови на стандард, нели? Работа, побрзо етаблирање со надградбите, кола, се повеќе е социјалниот амбиент. Важна алка. Градинки, училишта, ефикасно образование, ефикасна заштита, ефикасни плати и така натаму. Здравство. Здравство, да, тоа го заборав. Клучно е, да знаете, веројатно, млади луѓе се уплашени од нивото на здравство. Оние луѓе што ќе излезат од високо образование, која се почнува да се размислуваат каде со семејството, каде треба да одгледувам деца, каде ќе се породам ако раѓа деца млада девојка. Она се соочува со проблемот дека не може да си го плати во приватните болници породувањето и дека треба да иде во системот здравствен кој се распаѓа. И знаете како? На тоа нема мала елегантна варијанта. Тука не може да го смените тоа само со декларативна определба. Вие мора да го створите целото милје на функционирањето на системот. И тоа треба да личи баш онака прогресивно. Значи, во делот на светот, знаете што е, интернетот донесе на друга димензија, не само медиумите, интернетот особено. Денеска во светот нема нешто да се случи, ние да не го да разбереме веднаш. Значи, ние точно знаеме и добрите и лошите страни на светот. Ние точно знаеме што е добро, што е лошо во светот. Не можете вие да им продавате сега на младите луѓе што е добро, што е лошо. Они точно знаат каде се наоѓаат. А ние не можеме да им понудиме алтернатива. Тоа е алтернатива, тоа е проблемот. Добре. Да, се согласувам целосно со ова што кажа Ентони Пешев и мислам дека тоа е парадоксот. И загубена е довербата. Ако Ентони и неговите две деца се надвор, а тој е бизнисмен во Република Македонија, ако еден универзитетски професор сака децата да ги прате да студираат надвор од Македонија, тој работи како професор во Македонија, тоа кажува дека нешто е тука сериозно сгрешено. Тоа кажува дека ние не веруваме во нашето. Тоа кажува дека мора да се промени целокупната атмосфера во општеството, за се ова што зборуваме, да почнеме да веруваме. Ако почнеме да веруваме, ако се врати до вербата, имаме шанса. Целото прашање доаѓа од сите засегнати страни во ово општество да ги направат потитно првите мерки. Го спомнавте примерот на хитни мерки што ги донеле во Романија и Бугарија. Знаете зошто го направиле тоа? Затоа што знаат дека сега ако не ја дадат таа плата, после да сакат ќе нема на кого да ја дадат. Центрски? Мораме да тргнеме. Али ве дечи или добро останавте? Не, да тргнеме денес. Односно, да го подигнеме нивото на стручното образование, да зајакнеме врската помеѓу стопанствениците, високото образование и стручното образование и да створиме еден чекор напред кон стабилна држава. Добро. Поштовани гледачи, како што сте информирани од кролот кој се уште се врти, за неколку минути ќе почне последниот блок на информации и ќе имаме некаков елементарен извор на сознанија што се одвива на теренот со акцијата на МВР на неколку локации во Скопје и приградските населби околу сузбивањето на организирана група за дистрибуција на дрога. Јас практикувам,
последниот гледач да го повикам да ја затворим емисијата. Добро вечер. Добро вечер. Ако се уморите од образование, вратете се на вестите, ќе се уморите од сознанието дека се уште наркомафијата во Македонија царува со пазар кој според мој сознанија не е помалку од 100 милиони евра, се разбира. Пријатен вечер, тоа беа Кирил Борбариев, УГД, Университетот Гоце Делчев во Штип, Антони Пешев, бизнисмен, и Мирослав Цветановски, професор во АСУЦ Боро Петрушевски. Уште еднаш ви благодарам. Се гледаме во вторник, утре сте со Јадранка Костова.